Вечер от Вашингтонова е гласът на Америка на македонски язик. Аз съм Юлия Велковска. Според наявите, председателът Обама планира повлекуване на американските трупи от Ирак до август 2010 година. Според конгресните лидери, Обама ќе објави 19-месечен план за повлекување на борбените сили од Ирак во настапот во армиската база Лежун во сојузната држава Северна Каролина. Планот на Обама предвидува во Ирак да останат околу 50.000 војници и тоа во ограничени мисии на обука и борба против тероризмот. Временскиот рок е за 3 месеци подолг од колку што Обама вети во предизборната кампања. Официјални лица велат оти планот ќе овозможи САД и НАТО да имаат моќно присуство во Ирак за време на серија тамошни регионални, како и национални избори, закажани кон крајот на годината. Повлекувањето на силите од Афганистан воедно ќе му возможи на Обама да ги зајакне американските трупи во оваа земја. Согласно Американско-Ирачкиот безбедносен договор, постигнат минатата година, сите борбени сили ќе мора да го напуштат Ирак до крајот на 2011-тата. Во Ирак се наоѓаат околу 142.000 американски војници. Американскиот председател вчера до Конгресот го достави предлог буџетот за наредната година. Меѓу другото, тој предвидува дополнителни средства за санирање на финансискиот систем во земјата, заедно со амбициозниот план за реформи во здравството. Има 134 страници и предвидува трошоци од 3,5 трилиони долари, што ќе го доведат владиниот дефицит до износ од 1,7 трилиони долари. Обама го нарече честна пресметка на националните финанси. Долго време нашиот буџет не ја кажуваше целосно вистината како се трошат парите на даночните обврзници. Големи суми не беа внесени, меѓу нив и вистинската цена на борбите во Ирак и Афганистан. Откако, како што вели од претходната влада, наследил дефицит од трилион долари, Обама предлага амбициозен план за стабилизирање на економијата. Покри инвестирање во нови енергетски извори и образованието, буџетот предвидува 634 милиарди долари за обнова на системот на здравствена заштита. За сите овие нешта, Обама планира буџетот да се финансира со милиарди долари од систем во кој бизнисите би платиле данок за емисија на гасови штетни по озонската обвивка, од даноците за богатите Американци и од укинувањето на непотребните субвенции за земјоделците. Намерата е добра, но планот нема насока, смета водачот на републиканското малцинство во представничкиот дом Џон Бонер. Никој не е против сите американци да имаат здравствена заштита, но да се зголемат даноците среде економска рецесија, особено за малите бизнеси, така не се постигнува целта. Буџетот содржи дополнителни 250 милиарди долари за потикнување на финансискиот сектор, кој веќе доби над 700 милиарди. Сенатот усвои мерка со која жителите на Вашингтон би добиле потполни конгресни гласачки права. Мерката усвоена вчера му дава на Вашингтон член во представничкиот дом со целосни права и можност да гласа. Градот и досега имаше делегат во представничкиот дом, демократот Еленор Холмс Нортон, но таа не можеше да гласа за законските предлози пред ова тело. Критичарите велат дека давањето право на глас на Вашингтон е противуставен чекор со оглед на тоа што главниот град не е сојузна држава. И по 17 години на плурализам и демократија во Македонија се уште не е етаблиран ТВ-дуелот меѓу председателските кандидати како предизборен сегмент вообичаен за земите со демократска традиција. Од Скопје, Борен Јовановски. Пред стартот на овој изборен циклус повторно е неизвестно дали политичките ривали и кандидати за функцијата председател на државата ќе ги соочат своите изборни програми во ТВ-дуел. Овој пат председателскиот кандидат на владеачката ВМРО-ДПМНЕ Ѓорги Иванов го условува соочувањето пред ТВ-камерите со кандидатот на опозицијата Љубомир Фрчковски. Иванов пара извинување од Фрчковски како услов да прифати дуел поради колумните на председателскиот кандидат на СТСМ во кој се критикуваше Иванов. Како да прифатам дуел со човек кој едноставно вели ја немам друг против кандидат, ја немам концепт нас против себе? На овие барања на Иванов од штабот на Фрчковски одговорија. Во очекување сме на нивниот конечен список на желби, кој што би им го исполниле.
Во јавното мислење се погласно се инсистира на укажувањата дека дебатата во Македонија е неопходна. In Macedonia the presidential debate, televised presidential debate sometimes is the first and only opportunity for some people to see the candidates in action, to get to know them even for 90 minutes, you know. So in Macedonia the debate is far more crucial and far more important than in the United Kingdom or in Israel or in France. Од Одделот за здравство во Вашингтон велат дека во американскиот главен град расте бројот на заразени од ХИВ и СИДА. Во продолжение следи прилог за напорите на еден американец преку тестирање и совети да им помогне на болните. Тернел Вилиамс им помага на луѓето да се справат со ХИВ и СИДАТА. Вилиамс работи во здравствениот дом Макс Робинсон при клиниката Витман Вокер. Кај него доаѓаат различни типови на луѓе, а тестовите за ХИВ и СИДА се бесплатни. Вилиамс е одговорен за давање совети на лица заразени со ХИВ вирусот. Доколку се случи некој по тестирањето да добие позитивни резултати, Тернел ги упатува овие лица на соодветен третман и услуги во рамки на клиниката и општините во кои живеат. Тој воедно им помага на пациентите да се образуваат за превенција од ХИВ и намалување на ризикот да дојдат во контакт со овој вирус. ХИВ е сериозна болест, но дефинитивно не е смртна казна. Тернел додава дека многумина заразени со ХИВ живеат подолго од она што очекуваат и неговата цел е токму тоа да им помогне да имаат попродуктивен живот. Тој сепак вели дека е тешко да се надмине стигмата на оваа болест. Многу припадници на малцинствата се уште мислат дека тоа е болест на бели хомосексуалци. Нема ништо подалеко од вистината. Според податоците што ги изнесува Пернел, еден на секој 20 жители на југозападниот дел од Вашингтон, во кој главно живеат афроамериканци, е ХИВ позитивен. Сепак, малкумина од овие лица се свесни за својата здравствена состојба. Пернел со голема страст работи да натера да се тестираат што е можно повеќе луѓе. Тој верува оти секој напор може да направи разлика во борбата против ХИВ и СИДАТА во овој кварт, во овој град, во светот. За Пернел и за други со слична мисија може да бидат потребни децении за да се оствари целта, но определбата да се заврши нивниот дел од работата за сеќа е силна. И тоа се за денеска. Ова беше гласот на Америка на македонски и ТВ журналот News Flash. Јас сум Јулија Вилковска. Ви благодарам на вниманието, пријатен викенд и догледање до понеделник.